Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, амин. Почитувани, во оваа трета лекција од нашите предавања за веронаука, ќе почнеме со објаснување на символот на верата. Православната црква се раководи според Никеот Цариградскиот символ на верата. Никеот Цариградски символ се нарекува поради местата на одржувањето на првиот и вториот Вселенски собор во Никеја и Цариград. На тие собори бил формулиран символот на верата. На првиот Вселенски собор биле формулирани првите 7 члена, а на вториот Вселенски собор останатите 5 члена. Целиот символ на верата гласи: верувам во единиот Бог, Отец, Содржител, Творец на небото и на земјата, на се видливо и невидливо. И во единиот Господ Исус Христос, Син Божи, единороден, кој е роден од Отца пред сите векови, светлина од светлина, вистински Бог од Бога, вистински роден, несоздаден, едносуштен на Отца, преку кого се станало. Кој заради нас, луѓето, и заради нашето спасение, слезе од небото и се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек. И беше распнат заради нас во времето на Понтиј Пилат, пострада и беше погребен. Воскресна во третиот ден според писмото. Се вознесе на небото и седи одесно на Отца. И пак ќе дојде со слава, за да им суди на живите и мртвите, и царството Негово нема да има крај. И во Светиот Дух Господ, кој живот твори, кој излегува од Отца, кого заедно со Отца и Сина го славиме и му се поклонуваме, и кој говорел преку пророците. Во едната света соборна апостолска црква исповедувам едно крштевање за прошка на гревовите. Го чекам воскресението на мртвите и животот во идниот век. Амин. Што значи зборот символ? Често луѓето се во забуна дали треба да се каже символ или символ. Веднаш ќе кажеме, правилно е символ. Зборот символ во црковната терминологија значи краток, јасен и прецизен текст со кој ја исповедаме нашата православна вера. Тој ги сумира основните догми на православието и е чувар и бранител на православното исповедување на православната вера од погрешни толкувања и ереси. Или кратко ќе кажеме, символот е кратко изложување на православната вера. Во тие 12 реченици, кои ние ги нарекуваме членови, изложено е целото учење на православната црква, така што секој збор има свое значење и длабока содржина. Вистините изложени во символот на верата, христијанството го прават богооткриена религија, бидејќи тие не се плод на човечко филозофирање, туку се резултат на тоа што самиот Бог им ги открива, им се јавува на луѓето. За разлика од другите религиозни учења, каде човекот се обидува да го најде Бога со собствени сили, во христијанството Бог слегува кај човекот и воплотениот Господ Христос преку своите дела, чуда, распнувањето и воскресението го открива Бога како Отец, Син и Свети Дух, Света Троица. Во почетокот биле спознати неколку текстови како символ на верата. Најпознат од нив бил символот на Свети Атанасий Велики. Иако бил краток, сепак послужил како добра основа за формулирање на Никеот Цариградскиот символ. Во Никеот Цариградскиот символ опфатени се сите православни вистини, догми, како вистините за Бог, вистините за Синот Божи, Господ Исус Христос, вистините за Светиот Дух, за Пресвета Богородица, за светите тајни,
верата во воскресението на мртвите и верата во животот во идниот век, односно животот после смртта. Што значи зборот догма? Во православната терминологија зборот догма значи утврдена вистина. Догматските вистини се утврдени од светите отци на вселенските собори и тие не се менуваат. Символот на верата е од суштинско значење во литургискиот живот на црквата. Всушност, литургијата е повторување на Христовата жртва на крстот и затоа читањето на символот е задолжително. Ќе започнеме со објаснување на првиот член, а кој гласи: верувам во единиот Бог, Отец, Вседржител, Творец на небото и на земјата и на се видливо и невидливо. Овој член започнува со исповедување на верата во единиот Бог. Ќе се обидам да го објаснам секој збор од овој член. Символот на верата започнува со зборот верувам, затоа што, читајќи го, секој христијанин најпрво јасно ја исповеда верата во сите вистини што се изложени во него. Зашто исповедувањето на верата е неопходно? Затоа што верата во Бога е првата и основна добродетел во христијанскиот живот. Светиот апостол Павле во посланието до евреите вели: оти без вера не е можно да му се угоди на Бога. Оние кои доаѓаат при Бога треба да веруваат оти он постои и дека ги наградува оние што го бараат. Евреите 11.6. Секој кој сака да постане христијанин, пред да се крсти, најпрво треба да исповеда дека верува во постоењето на Бога. Не е можно угодување на Бога и исполнување на Неговата волја без вера во Неговото постоење. Како верници, ние се крштеваме, се причестуваме, се венчаваме и друго. Затоа и при крштевањето свештеникот прашува: дали веруваш во Бога? Доколку некој не ја исповеда верата во Бога и каже дека не верува, тогаш и крштевањето се откажува. Зборот верувам треба да се подразбира на почетокот на секој член од символот. Бог постои. За нас христијаните постоењето на Бога е утврдена вистина. Иако не го гледаме, сепак ние веруваме дека Он постои. Впрочем, во светот има и други појави или нешта кои, иако не ги гледаме, сепак веруваме дека постојат. Например, домовите ни се исполнети со телевизиски слики, но нив не можеме да ги видиме со голо око без помош на ТВ апаратот. Потоа, силата на гравитацијата е невидлива, но таа постои и сите ја чувствуваме. И воздухот не го гледаме, но сепак го дишиме и не одржува во живот. Струјата не ја гледаме, но ја користиме и таа ја одржува цивилизацијата денес. Интернетот е невидлив, но современиот живот е незамислив без интернет. И така е и со вештачката интелигенција и слично. Така и ние веруваме во Бога кој е невидлив по природа, но е видлив според делата. Дали Божјото постоење е научно докажано? Науката никогаш не докажала дека Бог постои, затоа што Божјото постоење не е предмет на науката, туку на религијата. Науката се занимава со опипливи и материјални нешта, додека пак религијата ги опфаќа невидливите, духовните и трансцендентни појави. Но од друга страна, пак ќе речеме, науката никогаш не докажала дека Бог пак не постои. Во науката, како биологијата, физиката, хемијата и други, повеќе има докази за Божјото постоење, отколку за Неговото непостоење.
Гледајќи наназад, верата во Бога се среќава кај сите луѓе и народи, вклучувајќи и многу од големите светски умови, како Платон, Аристотел, Коперник, Њутон, Пастер, Достоевски, Тесла, Пупин и многу други. Затоа ќе речеме, верата во Бога и науката не си противречат, туку се дополнуваат. Таму каде што науката не може да допре, настапува верата. Зошто на Бога му се обраќаме со Отец? Бога го ославуваме со Отец затоа што Господ Исус Христос така не научи. Господ Христос, откривајќи не дека Бог не е само далечен создател и творец, туку е и грижлив родител кој безусловно ги сака сите луѓе. Кога Господ Христос ја кажа молитвата Оче наш, види Евангелие Матеј 6 глава, он го именува со Оче, кога непосредно пред страдањата се молеше во Генциманската градина, Христос се обрати кон Бога со Оче, ако е можно да ме одмине оваа чаша. Матеј 26:39. Ова Христово обраќање кон Бога, Отецот, не подсетува дека ние сме Божји чеда и дека сите луѓе меѓу себе сме браќа. Употребата на зборот татко наместо отец е неприкладно затоа што зборот татко повеќе подразбира природен и биолошки родител, додека пак зборот отец има возвишена смисла и повисока важност. За Бога велиме дека е Содржител, бидејќи он е апсолутен Господар кој создал се од ништо и со својата промисла и моќ управува, одржува и чува се што постои. Овој назив или атрибут ја означува Божјата бесконечна сила на целата Вселена, како и Божјата постојана љубов и грижа, промисла за секое суштество. Зборот промисла ја означува Божјата грижа за се што Бог создал. Во православните храмови Бог се слика на иконите и фреските на кој е насликан Христос Содржител или Пандократор, каде е представен како небесен цар и судија, кој со едната рака благословува, а во другата држи свето писмо. Овие фрески секогаш се сликаат највисоко на сводот во куполата на храмот. Зборот Пандократор е грчки и значи Содржител. Зборовите Творец на небото и на земјата ни кажуваат дека Бог е создател на светот, на видливиот и невидливиот, на материјалниот и духовниот, како и на целата Вселена. И современата наука покажува дека светот не е вечен, туку има почеток. Ова го сведочат биологијата и физиката. Околу почетокот на светот има повеќе теории, но согласно Библијата ние веруваме дека целиот универзум е Божјо создание. Како и на кој начин Бог го создал светот, тоа за нас е несватливо и неразбирливо, но за тоа ќе зборуваме подоцна. Зборовите едениот Бог ни кажуваат дека Бог е еден, но затоа ова е нагласено против оние кои верувале во постоење на повеќе богови. Во времето кога символот бил формулиран, многобожството се уште постоело, па затоа тука е посебно нагласена разликата на верувањето на христијаните во едниот Бог наспроти оние кои верувале во повеќе богови. Свети апостол Павле вели: знаеме дека нема друг Бог освен едниот. 1 Коринќаните 8:4. Ова вистина ја потврдува и првата Божја заповед која гласи: Јас сум Господ Бог твој и да немаш други богови освен мене.
Божите заповеди биле дадени на луѓето преку Мојсеј, директно од Бога на планината Синај. Овој настан е опишан во втората книга Мојсеева. Па ако самиот Бог вели дека е еден, тогаш тоа за нас е единствената вистина. Ви благодарам. Во идното предавање ќе зборуваме повеќе за Бога, за Светата Троица,